конкретни мерки од државата. Ослободување од даноци по примерот на мерките кои ги воведе Италија, бара бизнис секторот. Велат ако земјава се стреми да влезе во Европската Унија, ќе треба да ги примени европските мерки за ублажување на последиците од коронавирусот, кои силно ќе го удри стопанството. Бараат мерките да важат за цела 2020 година. Владата нормално да помогне на бизнисот. Како што гледаме во Италија, мислам дека беше и во другите земји, прочитав некаде некоја информација дека практично оваа година, или не знам како го дефинира точно тоа, дека не плаќа данок, нема да плаќа данок, нема да имаат и други поволности од во државата, кредитите нема да ги плаќаат, значи ќе влезат тука дури тие финансиски институции кои што ќе им ги пролонгираат или кои што воопшто нема да ги тие обврски да ги намират кон дадените доверители. Компаниите во агросекторот веќе ги чувствуваат последиците од COVID-19, но велат тие допрва ќе се зголемуваат. Недостатокот на работна сила и отсутството од работа на голем број работници што пред два дена го наложи владата, веќе го успорила земјоделското производство. Нарачките опаѓаат, но велат храна би требало да има доволно. Веќе имаме штети по бизнисот, конкретно и кај мене и во други компании, и тие само се зголемуваат од ден на ден, што се изразуваат, нели, дали преку човечките ресурси, дали преку неизвршени нарачки, преку неможност да се завршат нарачките, да се изработи работата. Вчера конкретни мерки од владата побараа и од комурите за туризам. Привремено да се ослободат хотелите, агенциите и превозниците од придонеси и даноци на личен доход за вработените во период од 6 месеци. Итно формирање на фонд за ублажување на штетите, пренамена на пари, помош при конфликти поради прекин на договори, се само дел од барањата. Туристичките аранжмани веќе биле откажани, а загубите за агенциите изнесувале и до 80%, велат од туристичкиот сектор. Предходно за проблемот алармираа и од Стопанската комора на Македонија. Оттаму велат дека компаниите веќе трпат штети. Намален бил бројот на порачки, стоките тешко стигнувале до крајните дестинации, оти камионите со часови чекале на граничните премини.